Господине Димитриевич, ви благодарам што ме пречекавте во вашиот кабинет. Денеска ви е прв ден како генерален секретар, прв работен ден како генерален секретар на партијата, вчера именуван. Кои ќе се вашите клучни приоритети со кои што ќе започнете да се занимавате уште од денеска? Кој ќе биде вашиот фокус и ќе успеете ли да ги консолидирате сите партиски структури? Ви благодарам на интересот. Вие сте прва новинарска екипа која што доаѓа во кабинетот од кога сум назначен за генерален секретар. Така ќе остане во иднина, ќе бидеме отворени за сите, јас како генерален секретар и новото раководство и за медиумите, за сите ваши колеги во однос на сите прашања кои што ги имате. Веднаш денес започнавме со работа, започнавме од Цавајле со координација и со одредени активности кои што ќе следат во идниот период. Главниот фокус ќе го ставиме на консолидација на партијата, посета на општинските организации, разговори со членството. Имаме увидено одреден број на работи кои што во минатото на СДСМ им се забележувале во односот према членството, во изборот на кадрите, во сите тие организациони структури, така да планираме, планот е направен и претседателот Денко Филипче вчера нагласи, планот веќе го имаме направено по координации денес, веќе од утре ќе излеземе на терен и ќе покажеме новата енергија и новата визија на СДСМ. Што ќе му кажете на членството? Пораките кои што ќе ги пратиме до членството ќе бидат следните. Ние прво сакаме да слушнеме од сите членови што мислат и во кој правец треба да се движи партијата. Најбитно ни е да ни потекнуваат информациите, да ни потекнуваат сите работи од базата, бидејќи тоа се луѓето кои што се на терен и тоа се луѓето кои што се со народот и кои што најдобро ги знаат пораките кои што треба СДСМ да ги прати во јавноста. Ќе бидеме будна опозиција за сите пораки, за сите политики кои што ги упатува владеачката коалиција, затоа што како опозиција, како најголема опозицијска партија, кога ќе се консолидираме и кога ќе ги направиме сите структури, тек тогаш ќе можеме да ги видиме, односно да ги учествуваме во креирање на идните политики. Ја споменавте владеачката коалиција, од ВМРО ДПМН вчера не ги честитаа на изборот, напротив, кажа дека новото раководство делат се стари излитени кадри. Каква е вашата порака до најголемиот политички опонент во ВМРО ДПМН? Видете, жална е сликата, како што напоменавте, што не успеава да одвојат еден дел за честитка за политичкиот опонент, бидејќи тоа кажува за нив. Мојот впечаток е дека кај нив владее страф и паника од тоа што СДСМ иде чекор по чекор и се консолидира со нови амбициозни млади луѓе, со луѓе кои што ќе се посветат на креирање на политики, луѓе кои што ќе бидат будна опозиција и ги разбирам од тој аспект, но сепак мислам дека мораме како млади политичари малци да го промениме тој начин на делување, да ги истакнуваат работите кои што се тотални невистини. СДСМ вчера влезе со нов, млад, амбициозен тим во целиот процес и тоа ќе го видат на дело во следниот период. Добро.